Почитувани сограѓани, изминатиов период беше исполнет со сериозни предизвици, каде се уверивме дека присуството на вирусот COVID-19 е нашата нова реалност. Се уверија и оние кои не веруваа во овој вирус, затоа што овој вирус не бира според пол, не бира според раса и не бира според етничка или друга припадност. Несериозниот пристап на одредени луѓе донесоа последици врз нашето здравје и раст на новозаразени лица. Во следниот период ќе се бара поголема општествена и социјална одговорност од нас, меѓутоа и почитување и темелно спроведување на мерките од Министерството за здравство. Затоа апелирам до сите македонски граѓани: одржувајте социјална дистанца од 1,5 до 2 метри. Задолжително носете заштитна маска во затворен простор, меѓутоа носете и заштитна маска на отворен простор каде не можеме да одржуваме социјална дистанца. Задолжителна честа дезинфекција на раце и работни површини со кои што секојдневно стапуваме во контакт. Почитувани сограѓани, единственото оружје во борба против овој вирус е нашата свест и нашата одговорност. Здравствените работници во изминативе 4 месеца деноноќно и макотрпно се борат против овој вирус, со целото свое знаење, со целата своја стручност и професионалност, спроведувајќи ги своите вештини според сите светски, европски здравствени принципи и протоколи. Да почнеме секој од нас да ги почитуваме и применуваме овие мерки, бидејќи само на тој начин ќе го заштитиме здравствениот систем и само на тој начин ќе им помогнеме и ќе им олесниме работата на здравствените работници, меѓу кои сум и јас. Во однос на претстојната кампања за парламентарните избори, Социјалдемократскиот сојуз, како државотворна и зрела партија, ќе води една одговорна кампања во која нема да има митинзи, каде нема да има големи собири, каде нема да има на било какви настани кои што ќе го загрозат здравјето на македонските граѓани. За Социјалдемократскиот сојуз и владата која ја предводи, заштитата, здравјето и благосостојбата на македонските граѓани била и ќе остане главен и врвен приоритет за наше делување и функционирање. Сите ние заедно сме во оваа криза. Само заеднички, единствени, сплотени, но и мудри, ќе излеземе, ќе ја пребродиме оваа состојба и на крајот ќе излеземе како победници над оваа пандемија. Ви благодарам.